Pak si zamislim nešto. Kaži što maka imaš. Ne mi se tovari, ženo. Nema maka. Na drug to, Adamu, go kažeš. Na drug što ne te znaje. A ne mene što životot so tebe go pominav i te znam. Imaš nekoja maka, golema maka. Ja kaži mi čoveku, kaži mi da može i jaske možem da ti pomognem. Abe, ne mi se tovare toliko koga ti velam. Nema maka. Imaš maka. Nema maka. Imaš. Včera dvajca vrati. Dvajca bolni vrati, ne im dade trefki. Imaš maka. Abre, ženo. Ako sum ekim, jas ne sum čudotvorec. Ne sakam da dadam treva, ako ne znam koja bolest ja leči. Jas sakam da dadam samo od onije trevi, da znam koja bolest ja izleči. Kaj se videlo da ima takvi trevari čoveku, ej? Ti treba da im dadeš trev. Pa ako fati lekot, neka fati. Ako ne fati, pa ti si trevar, ne si voskresnuvač, ej. Ne. Ne sakam da zgrešam, ne. Ja sakam da znam točno koja treba da dam. Ete, zato go molam so denovi, so noći go molam gorniot, da mi kaže. Da mi dade neki znak, koja treba za koja bolest je. Taka, so lesna duša posle ki davam trevite, zašto će znam koja bolest može da izleči, a ne da otrujam, ne daj Bože, nekoj čovek. Ej, da čuva Gospod i da bran. Ti so siot um se nosiš so takva misla, zato a nešto go moriš Boga? E ki vidiš. Ке видиш дека ќе ме чуе и ќе ме разбере. И може некој знак ќе ми да. Како да ги лечам луѓето? Оти со добра мисла тоа го правам. А и знаеш, оти сакам да бидам најдобар еким во царштинава. До царот да стасам. Ќе дојде жената, што доаѓаше вчера и што рече дека има голема мака. Да се симнеш добро. Да ѝ дадеш треви. А тие, молитвите што го молиш Бога, да ги оставиш за утре. Ако не знам која треба да ја дадам. Еве го пак. Ама што ти е тебе, човеку? Што ти е ако не знаеш која да ја... Сите те знаат. Сите знаат каков тревар си. Немој да се плашиш. Па баш, иако не знаеш која да ја дадеш, дај и некоја, ако не ја дадеш лек. Ти ја дадеш надеж, а и тоа понекогаш може да излечи. Да даде горниот. Да даде горниот. Да може така. Да дувне едно ветре. Да ги затресе тревите, да осетам тие да ми прошепотат која од која болест се лечи. Разбираш? Чо? Чо? Дувне ветер, а? Па. А, чекай. А ако не дувне ветер,
дуне ветер, да ги занишам така со раката и тие... Што? Да ти замириса? Да ми прошепотат. Да ми прошепотат која за која болест е. Тревите. Тревите. Да ти прошепотат. Да? Така нека биде, така нека биде. Само утре. Утре, сега не. Сега симни се долу. Жената те чека. Дај било која тревичка, а утре нека ти шепота тревите. Шом толку знаеш, оди ти да ја даеш трева долу. А не сте да говори на вчера. Ина. И? Кој си ти? Кој си ти, човече? Што бараш од мене? Ништо не барам од тебе, човече. Туку дојдов, јас нешто да ти дадам. Еве, долго време како ме молиш, тревките да кажуваат која болест ја лечат. Јас ке ти кажам. Ке се качиш на врвот од вашата планина. Тамо ке пронајдеш една тревка. Ја знам таа тревка. Ама не лечи од ништо. Точно е тоа. Таа на вистина не лечи ништо. Но таа знае да ти каже која тревка од која болест лечи. Затоа ке земеш од тревката, ке ја замесиш во леп. Ќе го изедеш лебот и ќе почнеш да ги разбираш тревките. Ќе ја допре со раката и потоа самата таа ќе ти каже дали може да ја лечи таа болест или не. И... Значи, на сите овие молитви ме слушна горниот. Сполај ти, Боже, сполај ти. Сполај ти за ова што ми го каже. Што ме гледаш? Пак ли? Пак ли? Шо пак ма? За лебот, а? Па тоа сакам да те питам. Кога рече фурнаджијата ќе биде лебот готов? Ме пукна со тој фурнаджија. Ме пукна со тој леб. Што ти е тебе, гајле, кога ќе биде лебот готов? Како мене шо ми е гајле? Че? Ми е гајле. Гајле ми е за лебот, ми е много гајле. Јас ми го наречам. Тебе ти е гајле за леп и за фурнаджија, кажи ми. Тоа си е моја работа. Твоја работа е... Сега ти кажам. Твоја работа е да одиш кај болните долу. Долу кај болните. А лебот, кога ќе биде готов, јас ќе го донесам и ќе ти кажам. Сега кај болните да одиш. А ти, идж да не му ја мислиш. И да не ти е гајле, ме разбра? Значи, сега да не му ја мислам, ич да не ме е гајле. Ич да не му ја мислиш и ич да не ти е гајле. Калфа! Дојди, дојди малку, дојди малку на чист воздух, хајде. А, видиш тоа убаво време. Абе, газда бе. Лепчево. То Пелјане снајде. Оти? Како вака никогаш не бил? И тоа е баш лебот на екимот. А тој па како што е криво насаден, ти ми ја расплаче мајката. Не се сакал, де сувај бе газда. Шо е, шо ако е на екимот? Не е бележано, не е со печат. Ќе му даде ме некоје друго шо личи на неговото лепче. И ни лук јал, ни лук мирисал. Знаеш дека си умен? Од тебе ќе биде мајстор. А, да.
Слушай, ово ќе го продадеме на некој сиромав. Така. За поевтини пари. Е, така. Оти е подгорено. Да. Подгорено. Така ќе стора, мајсторе, иш да не береш гајле. Уди си сега, разгори ја втората фурна, а јас ќе продавам. Разбираш ли? После ти ќе продаваш, а јас ќе дојдам да разместувам. Хајде. Е, од тебе ќе биде мајстор. Значи, па ти се знаеш, не треба ништо да ти кажувам. И од тебе учам бе, мајстор. Е, так, е, сега уже да дојди некој да му го тапо само ова лепчето, ќе свршиме работата. Фурнаџија! Излези малку! Охо, добар ден, повели! Момче, не знае дека си момче. Калфак! Калфак, калфак. Лебарче сум. Лепче за продавање? Како сум, немал бре, како сум, не па фурна е, не е ковачница да ја... Абе добро, фурна е, ама знаеш, си мислам да не... Печите за други, така, каде не носите по куќите. Не, и едното и другото го преме. Печиме и за други, а и печиме тука за продавање. Е, што туку сега извадивме топол, стазе леп, како душа, знаеш како мириса. Затоа дојдам да си купам, затоа што цел сол како мириса, лепче, да ми се пријаде. Дај ми така едно, помало, како за мене. Како за тебе? Да. Имам едно токму како за тебе. Чекай, чекай тука. Еве го, ова ќе ти го дадам, поевтино ќе... Малко е подгорено, ама за тебе там, тамамо е. А, шо? Абе, шо е поевтино убо, ама многу е подгорено. Многу, а? А да е мале, да не е толку подгорено, едно такво да ми дадеш. Не подгорено, ама малечко. Многу, арно, твој пари се ти, ти си одбира са, ако не ти чини, ќе ти дадам се... Почекай тука! Ајде, тука. Еве, ова е така, та мами. На меко душа. Што е убаво, леле. Ке си, ке си се накркам, значи. Шо софра ке у. Фај се така. Со здраве да си го. Ја. Јајца? Јадеш лепчето. Лепчето. Ај, со здраве. Ај, со здраве. Шум, тој не ќеше да го... Купи лепчето од екимот, што ќе беше ако му го дадевме на екимот. Леле, а каков е лут, ќе не испокршаш од чотек и мене и газдата. Ха? Ене, иди уш еден муштерија. Тој по сиромов ми стоја од првиот. Може, ќе успеам нему да му го тапосам изгореното лепче. Момчи! Ај ми излези мал! Е, тука сме! О, добар се! Добар, не, добар. Топло е лепчето! Не, да, меко е топло, како душа е! Ајде, тоа е, дај едно! Зачичко едно! Имам едно за тебе, поевтино ќе ти го дадам. Почекай, малку тука, сега ќе го видиш! Зашто бе поевтино да ми го... Како за тебе! Малку е... Не се плаши, малку е подгорено. Затоа ти го давам... Не, треба да го папам. Платиш право? Не, ја да го папам, цакам. Ама види, јас морам прво да го... Со забите не сумарам, бе. Малку е препечено. Да ми донеси некој... Помекичко по душите. Така, ова... Ај види чепни таму. Ајде. Ова не, а? Еве ова, бе. Да, не. Еве ова, ова. Ова, еве. Ова, ова, меко како душ. Рано, ти си даваш пари, ти си бираш. Ама доста зборени, ќе ми се олади лепчето, што ќе ја дам после? Ајде, така, со здраве да си го ручаш лепчето. Ајде, се здраве. Се гледа дека јас тебе ќе те јадам денеска. Никој не сака да те купи. А да не му го јадам лебот на мајсторот што е за продавање,
tebe će te krknam. Prepečeno, prepečeno, će te krknam. Tako ti bilo pišeno. Ajde. Eta, ne pomagat ni parite. Ni silata, ni zapovedovanjeto na cite vojski si od narod. На болеста не можеш да и заповедаш да си замине. Мар, царице, какво заповедане, мар? Знаеш што? Ми сиди да я молям, на колена да я молям. Нека отиде во пуста гора, само да ми го остави детето рад, еднаш да ми се крене на нозе детево, да го видам како пее, како се смее. Сите лекувачи и сите тревари и бајачки ги доведовме да ја лекуваат. Ама лек не најдовме. Не. Што, што ако ги доведовме? Ама ние сме толку лоши за да не снајде ова. И така си е, така си е, жено. Така е, царице. Си изредија сите поред тука. И екими, и лячари, и бајачки, и бајачи, и гадачки, и ништо. Сега нема кому да му верувам. Ете, тоа е работата си. Шо е, бе, вие двајцата? Што ме гледате така како да сакате нешто да ми кажете? Сакаме. Сакаме. Тогаш кажете. Ако е што годе, немојте да зборувате за што. Гледате на какво дередже сме. Не е што годе, честити царе. Замаката е. Зборувајте, де. Денеска ние, честити царе, по ваша заповед бевме в чаршија. И таму чувме за еден тревар, што ги лечал сите болести и... Знаете ли колку такви поминале овде? Знаеме, пресветла царица, знаеме. Само велат дека овој го разбирал јазикот на тревките и... И тие сами му кажувале дали и која тревка може да излечи некоја болест. Ве гледам и ве слушам, ама знам дека ова што го кажувате, ни лудиот не може да го поверува. Ама ете, маката ќе ме натера и на тоа, да почнам и на ова да верувам. Затоа, ајде, да најдете некој, да го пронајде човекот и да го доведе тука. Ние го пронајдовме, честити цари, веќе е тука. Со сите тревки дојдене и чека. Доведете го. На ништо веќе не се радувам. А во чуда не верувам. Го знаел јазикот на тревите. Сум слушнала дека го знаат јазикот на птиците, на змиите. Ама на тревите уште не сум слушнала. И па, како може да го знае јазикот на нешто што нема јазик? Ајде да видиме. Ти ли си, бре, тоа што зборувало со тревките, а? Не, јас не им зборувам, тие сами ми кажуваат. И така, тие поминам покрај тревките и тие сами ми кажуваат, ела, да ти кажеме кој сме, за што сме. И така, јас, ако некој е болен, и ќе поминам кај тревки, така ќе со раката надев, така ќе поминам и ќе прашам за таа болест која, и самата тревка ќе се заниша честити царе и ќе каже за која болест е тревката. А ние пак ти веруваме. Мислиш дека ти веруваме? Знам јас дека не е за верување. Ама ете, од овие тревки јас многу се збогатив. Чекај ме. А куќе напред го голема? Невеста зема богата. И се од тревките. Никој до сега не се пожалил, чести царе. Никој. И еса понатаму што ќе биде господ. Добро, чекај ме да те опитам. Ами ти вакво си родено ли бе? Али од скоро ти е, а? Не, јас сум
родено како што сме родени сите, нели? Е така, ама, како што сам да кажам, ама, јас сум работам во фурна, кафа, и ме вика за лебарче, ме вика. Како, како ти га? Фурнажија, фурнажиќа, фурнажиќа. И од каде сега лебарчето да биде треварче? Е, од каде де? Така се јасте, ја ви кажав, преди ви кажав дека, ете така, шо од каде? Шо? Шо не шо? Те слушам цело време како зборуваш, бе, човече, и мислиш што ти сакам да те слушам? До тука ми е дојдено веќе од такви како тебе. Ама ете, морам, маката ме натера, та белки ќе биде нешто од тебе. Слушай, ај доста зборваше, ај оди види ја керка Митро. Ај. Уште еден ли, татко? Е, уште еден керко. Ишала, ејвала, како мирисаш, машала. Еве, чести царе, ова тревка е иля за та сама ми кажа да. И како? Шо како? Како? Прво ќе почне да пие по една капка, а после ќе пие по една чаша? Не, по една лажица, три пати по една лажица на ден ќе пие. И ќе завршите мек со чаша. Не, лажица. А ти знаеш што? Ти ќе завршиш во псана. А бре, треварче, лебарче, фурнаџиче. Ами, јас толкува време сум над главата на детето мое, со сите тревари. Те и јас полека-лека тревар ќе станам. Знаеш што преш би ти? Ово е отровна тревка. Отровна! Кај што детето е болно, поушто од ова да пие и да се отруе. Абе ти детето сакаш да ми го отруеш, бре. Ама чести, царе, немој. Така, тревата, еве, сама ми. Шо бе, ти шучка? Не, ми шепоти. Ми шепоти, вели, тревката ќе изначи. Не ме пикај апсана. Не. Ти ќеш апсана сега за оваа работа. А утре јас тебе убаво ќе те сослушам да видам за ошто сакаш ти со оваа тревка да ја речиш керка ми со отров. Страза! Но си го! Ама, си царе, ами тебе... Ајде, ајде, не сакам пујте да те гледам! Да не сакаш нешто, керко, а? Татко. О? Кисела зелка сакам да си касна. Ајде, ќе му кажам јас на слугата, нека ти донесе една кисела зелка да си каснеш и една чаша расолница сета да си испиеш. А, ќе си касне зелка. А го види овој треварчето. Шала, како мирисала, машала. Слушай, што да му направам јас? Пушти го, нека си оди. Згрешил човекот. И добро. Арно велиш, ама пред да го пуштам, прво ќе го распрашам за ошто сакаше да ми те отруе. Та беше отровна тревка. Ајде, јас ќе одам, а за ова убаво рече ти. Една кисела зелка да каснеш. Ама и од мене една чаша на солница да си испиеш за да... Ај, си имам јас работа. Ај, ќе одам така. Ќе си каснам, татко. Што са? Те слушам и ништо не можам да те разберам. А си реков, за еден ден се ќе разберам. Ама ништо. Од кога ме фрли апсана четете царе, јас мислам. Многу мислам. Јас и мислам. Вака било така. Е сега.
Не знам да ви кажам, царе. Дали го викнавте Екимот од моето место? Може би тој те ке ви кажу ти, може јас грешам, не знам. Чекај, дете. Сакав да бидам справедлив. Им јадно. Затоа и порачам да дојде Екимот. И тој е тука. Сјаќе да. Хајде. Ај, викни го Екимот, нека дојде. Повели честити царе. Слушај се, Екимбаше. Буйро. Ти ова, чуешенце, го знаеш, али не го знаеш? Ова. Ај, види го, пули го. Ова. Пули го, пули го. Ова е фурнаджиче. Шо леле? Не леле кај, не леле кај, фурнаджиче. Лебарче. Але, лебарче. Калфа кај. Добро. Како? Кажи ли да. Епа, ете, го знам, таму сум го видел, да, че царе. Еден ден дојде, донесе едно лепче замесено. Да му го испечам јас во фурната. Точно. Ама јас не знам, се заматкав лево, десно и лепчето негово прегоре. Прегоре лепчето него. И сега јас му дадов друго лепче, исто тако, друго лепче. И неговото лепче, јас го изедов. Е, како го изедов јас неговото лепче, почнав да ги слушам тревките. И са си мислам. Шо си мислам? Шо си мислиш? Мислам, да не имаш клано нешто во лепчето ти. Еле, чести ти, царе, го слушам и сега гледам каква била работа. Па тој ми го зел лепото од устата, честити царе. Ама прегорено беше, како не бекам. Полека, бедете, полека. Прегорено, не прегорено, ама лепчето јас си го замесив. И внатре му ставив една трева, од која што требаше јас потоа да научам да ги слушам и да ги разбирам другите треви. Разбираш? А тој ми го изел лепчето. Јас ја барам трева потоа, сакав да си замесам друго лепче. Барај ваму, барај таму, нигде тревка нема. Разбираш, честити царе, многу тешко ми беше. Полека. Не можам да ве разберам сега. Еден по еден, бо го кажувате. Ај, почни ти, па сетне ти да продолжиш, да можам да ве разберам. Еве, бака, честите, царе. Па, сема, да кажа, лепче, јас му го дадо, тоа за месе до лепче. И му вика, види, фурнаджиче, лепче. Разбрав. Ама ќе ве пуштам обајцата. Денеска сум на кејф. А ако ти сакаше со ова, со отровната тревка, да ми ја лекуваш керката. Абе, пред да знаменам, честити царе, сакам да ве прашам, како е керка ми? Како е? Оздраве ли? Стана ли на нозе? Се подопра и добра е, уште не е крената на нозе, ама... Иншала. Ај, шала е вала, машала. Те се крени на нога. Добра. От шо се опрај? За тревки не сакам да ми спомнеш. Работата ти ви кажам што била. Што била? Се опрај од кисела зелка. Од расолна. Од расолна. Расолна. И текна една расолна зелка да касне. И дадовме. И лека полека ја изеда расолната и се опраи. Значи леко бил пет пари, само требало човек да го знае. Да ве прашам, чекај, старе, да ја видам јас та зелка тако. Шо ќе видиш, лека полека ќерка ми се изеде целата зелка. Остана саде кочано. Кочано? Кочано, ако... Кочано, не важе. Кажи му на овој слугата твој, на овој стражарот, нека го тој си кочанот, да го видам јас кочанот. Донеси го кочанот. Ајде, донеси го кочанот. И уште ништо, честити царе, јас сакам да кажам како постареким.
Ја сакам да го тужам. Оти да ме тужам. Сакам да ми го зема лебот од устата. Не видува таа работа. Сега ќе ми ти кажам една што е рекол народот. Што рекол? Не за кого е речено, а ми за кого е печено. Ма, ма, го претечено. Ја сакам да му... Еве го, Кочанот. Кочанот. Иди како, Кочанот. Епа, Зелка. Касолна. Кажа нешто, Кочанот. Види, види, види. Еги види, види. Збиче, збиче, машала. Како? Поцрнело бе. Да може било солка. Да ти кажам за чести завет. Ова змилче. Додека зелката си растела. Ти виткала лис по лис, нели? Така си врзувала, врзувала. Лис по лис врзи, лис по лис. Е така, и влегнало змилчето во зелката и останало таму. Видело, не видело, пуштило отров во зелката. Отров, царе, отров. Е, од тој отров, од змилчето, вашата ќерка честити царе, оздраве. Оздраве. Е, та тревка што јас сакав да ви ја дадам, го има истиот отров што го имаше во зелката. Истина, е, бе? Да, е, вала, е, вала. Така ќе да е, лебарче, како ти вика. Ле, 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 фурнаджиче, фурнаджиче. Да, да, фурнаджиче. Галено лебарче. Е, јас умрешил се ја вака. Вас двајцата ќе ве остан тука, кај мене на дворецо, да бидете екими. Ти ќе бидеш главнио еким, а ти ќе му бидеш помошнико. А, бидува ли, а? Не ми на вакво екимче. Бидува. Ќе му бидам помошнико. Бидува. А така, бре. Ха-ха-ха.